Кога добија избор меѓу големите светски сили од САД и Кина, повеќето граѓани на 10-те држави, кои ја сочинуваат Асоцијацијата на нации од Југоисточна Азија, АСЕАН, преферираат поголем ангажман на САД во регионот, покажува истражување на Институтот ISEAS Јусуф Исак, со седиште во Сингапур. Biden administration kan meng-appoint. Деновиве, администрацијата на Бајден назначи амбасадор во АСЕАН. Значи, тоа е едно ниво на посветеност што ја прави организацијата доста цената. Потоа, минатата година, САД исто така ја лансира ИПЕФ. ИПЕФ им дава надеж на земјите на АСЕАН дека САД се враќаат назад. САД го лансира ИПЕФ, или Индо-Пацифичка економска рамка за просперитет, во мај 2022 година. Набрзо по стапувањето во сила на регионалното сеопфатно економско партнерство, фаворизирано од Кина. Во своето истражување за состојбата на Југоисточна Азија, објавена во февруари, институтот откри дека повеќе од 1300 испитаници, 61 одсто, ги предпочитаат САД пред Кина, додека 38,9 одсто ја предпочитаат Кина. Претходната година, САД имаа помало водство од 57 одсто, во споредба со Кина со 43 одсто. Негативното расположение кон Кина беше повисоко во земјите со кои државата е ангажирана во територијални спорови. Itu terlihat di Filipina. Ова може да се види во Виетнам и на Филипините. Ако од нив се побара да изберат меѓу САД или Кина, овие две земји дефинитивно би ги избрале САД, бидејќи овие две земји имаат најинтензивни спорови во Јужното Кинеско море против Кина. Сепак во земјите со мнозинско муслиманско население на АСЕАН, како што се Малезија, Брунеј и Индонезија, Кина го има водството. Negara-negara Muslim ASEAN. Тоа е така, бидејќи муслиманските земји на АСЕАН сѐ уште имаат негативни чувства кон САД, кои сѐ уште се гледаат на страната на Израел во палестинско-израелскиот конфликт. Но дури и во тие држави, вознемиреноста заради Кина трае, особено за безбедносните прашања, и испитаниците не се на страната со Кина, на сметка на односите со САД, вели Шиска Парабамвингитијас, аналитичар на Универзитетот Парамандина во Џакарта, Индонезија. Indonesia jangan terbawa dalam diskusi. Индонезија не треба да се грижи ако одлучи да соработува со Кина, дека е дел од таа група. Не треба така да размислува. Ние работиме со Кина поради заеднички интереси. Освен ривалството меѓу САД и Кина, годинашното истражување на Институтот ISEAS Јусуф Исак ги мери и ставовите на Југоисточна Азија за руската инвазија врз Украина, што повеќето испитаници го осудија.